Свирски, писаме на Движение по защита природа. Бранямо фирмата Техноот Скопие и ќе го презентирам тоа въпросен канализик на работни места по предвидничеството и изработка на документот изјава за безбедност при работа. Во изработка нови труд ќе ги споменам и моите колеги Ѓорѓи Андонов, Траче Србиновски и Дима Гнара Трековска Табелска. На почеток, како во овет би сакал малко да видим една статистика од делот каде и гражданството, во смисъл на број на настанати повреди при работа, на несреќни случаи и во наредната таблица ќе видиме и каде и гражданството во однос на бројот на смртни повреди. Овде ќе имаме преглед на несреќите од дејности од 2012 до 2014 година, каде што може да видиме дека во бројот на случаи несреќи градежиштото во Запаќа второто место. Со тоа што, гадајќи од 2012 кон 2014, имаме намалување веќе за три пати на бројот на случени несреќи. Во следната табела даден е преглед на смртните случаи во дејности и во години, каде што исто така може да видиме дека градежиштото го Запаќа второто место. Гледано 2012 до 2014 година, нека да е приближно, значи сега два пати имаме намалување на бројот на смртни случаи. Рамките нови труд е опишана постапката за проценка на ризик на работите место во градежиштото, како и причините за настанување на повреди и смртни случаи. Проценката на ризик е направена во согласност со Закона за безбедност и здравје, правилникот и начинот на изготвување на изјавата за безбедност, нејзината содржина на податоците во кои треба се застане оценката на ризик, директивата за спроведување на мерките за поттикнување и подобрување на безбедност и здравјето при работа, CNR 3351 и британскиот стандард OXS 18001. Малку нешто по обврска и одговорност на работодавачот. Обврска да обезбеди соодветни услови за безбедност и здравје при работа на своите вработени, од сега се поврзани со работата и одговорност работниот процес да го прилагоди, работниот процес да го прилагоди кон способностите на работените, при што работната среда и средства за работа може да бидат безбедни и безопасни по здравјето, земајќи ја преди природата на работа. Станам дека преведувачот може да ме следи во инстаграмот на компанијата. Видиме малку околу тоа што е проценка на ризик. Проценка на ризик е квантитативна мерка на веројатноста, дека како последица на преступните опасности и штетности на работа, ќе доведе до појава на штетни ефекти во здравјето на работниците. Во периодот од 2011 до 2015 година, Технолог Скопје изврши проценка на ризик за 70 работни места во 20 различни компании кои што се занимаваат со градежиштото и има изработено документ изјава за безбедност при работа со проценка на риск. Чековите при кои што се изработувани овие изјави за безбедност со проценка на ризик, имаме дефиниран околу 5. Во чековот број 1 е собирање на податоци, чекорот број 2 е идентификација на опасните штетности кои што се присутни на конкретните работни места и кои што се претходно веќе дефинирани со систематизацијата. Оценка на експозиција и ефектите и дефинирање на степенот на ризик. Понатаму чекор 4 планирање на превентивни и корективни акции за елиминирање или намалување на ризикот. И чекор 5 е документирање на направената оценка на ризик. Овен чекор е препознавање и идентификација на опасностите и штетностите на работните места, че на секој конкретно работно место, и изработка на проценката, на изложеност на работните места, која што е извршена со примена на следната техника, значи инспекција, увид на лице место, интервјуа, увид на целокупната документација која што има работодавач од ово. Тој момент, значи од лекарски прегледи, од прегледи на опрема за работа, планови преумници и така натаму, после така нешто заборавих, значи по ВДЛ. Брате, имаме листи на бројерка, значи да се ми пишаваници кои што се дава, каде што работените сами на тази чеклиста, значи се, наричам само,
самите, значи, даваат податок кој е опасот со кишлек на сија има на минуто место, колка е експозицијата во текот на осмочасно на работно време, како и анализа на работите активности, монитори, густовите на последни и така натаму. Че се до тоа се леки податоци кои што се влезни, за да може правилно да се изврши анализа на работното место. Користена метода за проценка на ризик. Тоа е БЕГЕ методата, која што верувам ви е добро позната на оние кои што се стручници, кои што се занимава со оваа проблематика, ми ќе проверам и на останатите компании кои што веќе имаат изработена проценка на ризик. Овдека во БЕГЕ методата, кратко, рангот на ризик се дефинира како производ од тежината, односно штетната последица и веројатноста на настанување на повреда или заболување. Веројатност има 5 нивоа, тежината има 5 нивоа на исто така тежина. Јас не би ги читал, ми да е спаремен, да верам дека на сите много добро ви е познат ова веки. Видиме нешто по резултатите и заклучоците од нашите проценки на ризик. Од изрешената проценка на ризик добија се 50 работни места од 20 различни компании, кои се бава со градежиството од страна на технолог. Најзастапени се градежните инженери, архитекти, градежни техничари, ратувачи на градежни машини, зидарови есери работници за амбирање, фасадери, обшти градежни работници и административни работни места. Овдека само ќе напоменам дека веќе во овие компании каде што сме работеле, барем што се заменил во предвид нови труд, се фирми кои што претежно работат карабина, значи бетонска конструкција челична, додека оние, да ги кажам, занатски работи, плочкари, паркетари, електричари, водовочи, не се заними, значи, при во предвид при работа на нови труд, затоа што тие се веќе како посебни правни субјекти, може да се одлива нека наред на работите. Значи, овдека претежно дајам акцент на овие компании градежни, кои што се занимаваат со делот фаза градба на карабина. За 70 работни места во 20 различни градежни компании, како најкарактеристични во вкупно од изданите 40 опасности и штетности, идентификувани се следните. Механички опасности, како што е внатрешен транспорт, механички удар, недоволна безбедност за гъртови и подвижни делови. Опасности кои се равнуваат во врска со характеристиките на работното место, работа на височина, влажни, кали или изгарни површини, прато има опасности кои се водат со користење на електрична енергија, индиректен допир на често сопрено под напон. Прато имаме химиски штетности, прашина и гасови кои се водат од радиацијата. Има физички штетности, бучава, вибрации и работа на отворено. Биолошките штетности, штетности од психички и психофизиолошки натури. Значи, телесно напрегање во смисла рачно кривање на тела, затоа што тоа е неминуемо потребно во делот на градежништвото. Нефизиолошка положба на телото и штетности повезани со организација на работата, како што се психолошки тренувања, стрес од одговорност. На сликата е прикажан еден преглед на идентификувани опасности и штетности по работни места во една од нас избрана критична градежна компанија, каде работните места се отворени како работни места со зголемен и средно голем ризик. Вкупно работените 70 работни места са во основната проценка, утврдуваме дека 12% се работни места со мал ризик, што најчесто се тоа административните работници. 38% па имаме работни места со зголемен ризик. И 90% работните места со средно голем ризик, најчесто ракувачи на градежни машини, цидаротесери, работници за рамирање, фасадери и обшти градежни работници. По резултат на извршената проценка на ризик за работните места во градежништво може да се наведат најчести причини за настанување на проблемите на случаи. Работа на височина, опасности од затопување и од обрушување, значи најчесто при изкопи на земја, мртви или подвижни делови, падна на височина, работа на отворено, влажни изгреди и помешини, рачно пренесување на вода, работа со опрема по напон и програмирањето на работа. Во однос на овие најчести причини за настанување на повреди и смртни случаи, да видиме нешто околу причините,
ризикот како резултат на нестабилни изгелиња. На скрија начин се стои начин на нестабилна талпа со мала широчина, што е многу честа појава да се види на изгледалиштата во Скопје. Недостасува план за монтирање и потреба демонтажа на скелија од страна на компетентно лице, што многу тешко и многу скоро во овие компанији кај што сме работеле не сме сретнали да имаат изработен план за монтирање и демонтажа на скелија. Па и работа на самото скеле. Многу често не се користи работа сигурносно јаже, тито заштитен пояс за работа на височина. Недостасува собјат неколката обука на вработените за предвидените операции на скеле. Недостасуваат собјат инзистување и писмени упаства. Недостасуваат скали за движење на различна височина капос на скелето, значи од едно ниво на друго ниво. Да, има сегени нови современи скелиња, каде што сие си имаат скала и добра површина за газење, меѓутоа најчесто тоа го прават работењите нови скелиња на поврешната страна, значи качувај се на поврешната страна, качувај се од едно ниво на друго. Сега спогледа и сега кои има многу други, кои што во моментот значи од ЕКД се напоменати. Сега посебно па зависи од примерно фигура во кадешна компанија. Имаме посолство за трупување и одопрошување, чили си потврдегуват непроверена геомеханичка стабилност на плота, небезбедени ровови и копови со подбој или подградување со помош на готови оплати. Овека нешто може да се види во сликите како пример, така тоа добро да се работи, но каде што не можеме да ги извадиме. Тие подбори, значи тие буквално се затрупуваат, колку се не ми начистуваат правилни модели. Въртли или подвижни делови, од опремата за работа се отравяте најчесто шитниците, ние механички чисти на шитници, ние заштитни направи. Изсечење на оние капки парчиња не се користи дрвен подтурнувач, кој што веќе дојме до крајот на сечење од една талпа или даска, се доведува работникот во опасност да ги сече прстите. Не се води регистар за одржување на таа опрема за работа. Опремата за работа не е секогаш пределена и спитана за безбедна работа, не да се суваат предупредување или ознаки кои се битни за осигурување на безбедноста на опремата. Падна премијати од височина, знаците одека ги имаме како пример, кои што најчесто не се суваат при работа околу дигалките места, така да може да се очекува паѓање на граничен материјал, ала височина. Нема поставено покриени премини, каде што работените и останатите лица ќе можат безбедно да се движат, доколку сметаме дека на дадена позиција има посредство паѓање на премините височина. Не се одветно заштитени скелиња, стасува заштитно платно или штитник на подот на вршната страна на скелето. Сега, ако имаме само една талпа поставена, не може да има никакъв штитник от страната, кој што трябва да спречи да е доволно предмети на талпа за да не паднат надолу. Непълно неатмосферски влияние, това е работа на отворено. Вече и во предходните презентации на IOSH, това вече го слушнат, някои висипа да бъде работени на отворено, вече на дона обезрачене. Ризикот е последица од работа на отворено, се отсуваат соответно климатизирани простори и зодмори, листни спомени, контейнери или кутјарки. Не се проведени мерења на агромаско позиционување, барем ово каде што имаме поставено кутјарки во кој што работените најчесто се пресопрекуваат или користат како импровизација за земјање на храна. Важни изгледи површини. Градилиштата најчесто се несредени со расплаван градежен материјал, неравни градилишта на чиповност на организацијата, а ја не се одбетна за работа. И самото редување на градилиште од тој аспект делува како несредено, хаотично. Патеките за движење не се јасно обележани, означени и не се одбетно не се одржуваат. Имаме различно пренесување на товар, различно пренесување не се почитува правилниот метод на активање, нито дозволената тежина и на древни градилишта не остасува примера на совета механичка опрема за тревање на товар. Работа со опрема под напон, значи имаме четени електрични приклучници, електрични табли. Таблите, најчест пример е да тие се самите отворени, имаме импровизација од страна на електричарите во однос на врзување на таблите по самата табла.
Значи тоа не го прават правилно, туку самите жици ги поставуваат од речам предната горната страна на топливиот осигурувач за да направат контакт и да земат напрување. Не сосува заштита на екстремна ситуација при поминување на возила при кузите, значи тие се газат, се поставуваат с мокра површина, значи што бува екал. Сува знаци за опасност на електрична струја, нема правото да извршува намерение на заштитно осигурување. Информија на работниците, значи нас досуваат соодветни писмени упатства, инструкции и известувања за овие информирните представници. План за безбедност и здравје при работа, но вредко се среќава на безебиштата, освен од некој што се малку, да кажам, посериозни компании. Информација на работниците за оценка на ризик и мерките за превентива, соодветни упатства за запирање на работата и евакуација, знаци за безбедност и здравје при работа, најчесто се поставени на влезната врата во гледалиштето, но не и во самото гледалиште, каде што работниците треба постојано се посетуваат за тоа и да работат согласно тоа. Времето ме гази, јас ќе одам вече на заклучокот. Оценката на ризик на работно место изработена и изработката на изјавата за безбедност и работа е законска обврска на работодавачот, согласно закон за безбедност и работа. Судрешената оценка на ризик се согледува со стојбата со безбедност во компанијата, се информира работниците за нивото на ризик на своите работни места, се утврдуваат и имплементираат мерките за намалување на ризикот, се минимизираат, односно елиминираат штетностите по сосите на работните места. Со пример на имплементирање на утврдените мерки под изјавата за безбедност, со оценка на ризик се минимизираат или елиминираат причините за настанување на повредите, меѓутоа и причините за нивните случаи на работните места во самото предвидение. Јас ви благодарам на вниманието. Благодарам на вашето внимание.